Почитувани ги следите вестите на Канал 8. Добро дојдовте. Општина Виница ќе бара финансиски средства што ги обезбедува Бирото за рамномерен регионален развој преку UNDP, а што се доделуваат како поддршка при изработката на техничка документација за определени проекти. На последната седница на Општинскиот совет беше дадена согласност да се аплицира за овие средства, при што од буџетот на локалната самоуправа ќе треба да се обезбедат дополнителни 20% од крајната сума што ќе се добие со грантот. Парите ќе бидат наменети за изготвување соодветно сообраќајно решение за централното подрачје во Виница. Како општинска администрација се одлучивме да учествуваме на тој повик со поднесување на барање за грант или доделување на средства за изработка на проект, а тоа е изготвување на сообраќајен проект за улиците во централното градско подрачје во Виница, кој опфаќа најверојатно еднонасочното регулирање на сообраќајот и паркинг местата кои што ќе бидат определени во централното градско подрачје. Вкупниот износ кој што може да биде доделен како грант е $24,000, веќе се надоврзуваме на следната точка, а ние како општина Виница сме спремни да учествуваме со кофинансирање во висина до 20%. Средствата што ги обезбедуваат Бирото за рамномерен регионален развој и UNDP се во рамки на проектот јакнење на општинските капацитети за имплементација на проекти. Не се знае точната сума која што ќе биде постигната за изработка на овој проект. Ние даваме согласност за учество на најмногу 20%, односно на сумата од $24,000 американски долари. Точната сума за поддршка ќе биде определена дополнително кога ќе биде распишан тендер за изработка на сообраќајниот проект. Ставот на комисијата е со 5 гласа за да го поддржиме. По образложенијата што ги дадоа секретарот на општината и председателот на комисијата за финансирање, членовите на Советот на општина Виница со 15 гласа за дадоа поддршка локалната самоуправа да аплицира за добивање средства од Бирото за рамномерен регионален развој. Исто така ќе обезбеди и сопствено учество во изготвувањето на сообраќајниот проект за централното градско подрачје. Повеќе од 2 месеца густи облаци од чад се издигаат од депонијата кај селото Бели со која стопанисува комуналното предпријатие Водовод. Граѓаните секојдневно реагираат поради загадувањето на воздухот и ширењето силна миризба од изгорените материи што таму се изфрлаат. Чадот се шири по целиот планински предел на Осоговијата. Достигнува дури и до оддалечените села Цера и Главовица, а во текот на доцните попладневни и вечерните часови неговото присуство се чувствува и во градското подрачје. Од Водовод сметаат дека огнот на депонијата е намерно предизвикан од лица кои таму собираат метални отпадоци, пластични шишиња и друг отпад што се користи како секундарна суровина. Поради тоа, до Министерството за внатрешни работи поднеле неколку пријави против непознат сторител, а за спречување на ширењето на огнот користат механизација за затрупување на отпадот со земја. Поради високите трошоци и лошата финансиска состојба во која е комуналното предпријатие, годинава не е спроведен третман на депонијата со морски алги, што во претходните неколку години се покажа како успешен метод за спречување на палењето на метанот, што се појавува при распаѓањето на органските материи. 7 месеца депонијата не чадеше, не го тровеше народ. За жал, последните 2 месеца, бидејќи влеговме во изборен циклус, депонијата мистериозно почна повторно да чади. На тие лица таму треба да се помогне, да се најде редовна работа, да се вратат во нормален живот, бидејќи тие, кажав, можеме да го лечиме со Министерството за внатрешни работи на многу лесен начин проблемот за депонија. Значи, сите знаеме дека тие патуваат со патнички возила и носат стока, пластика, железо. Значи, не имат патен налог, не имат регистрирани возила. Но овде е само најлесно цел град да вели тоа е одговорно кај е по водовод. Значи, за овој проблем, за да се реши со минимални финансиски средства, да не се прават големи загуби и непотребни трошоци за алги. Доколку немаше, јас одговорно тврдам, доколку немаше предизборен циклус, доколку не се запалеше депонијата, значи 7 месеца може да се најде начин да се третира
депонијата и без алги. Значи, треба да се вклучат сите чинители. Центар за социјални работи, Министерство за внатрешни работи, Министерство за животна средина, за да се најде трајно решение. Вака цехот, за жал, го плаќаат сите. Дополнителен проблем според Георгиевски е што на депонијата во Кочани веќе се исфрла и отпад од соседните општини, како дел од преземените обврски со проектот за изградба на регионалната депонија кај Свете Николе. Со оглед на досегашната динамика, но и начинот на неговата реализација, се создава хаотична состојба што комуналното предпријатие не може само да ја реши. Проектот што го тераше Министерството за животна средина, кој што е тотално погрешен проект за регионална депонија, бидејќи го тера куќата ја граде од кровот, а не од темелот, бидејќи прво треба да се изграде регионална депонија, па после да почне со затварање на другите депонии. Ние сега покрај 60.000 кубика што стопанисуваме со комуналниот отпад од Кочани, комуналното јавно предпријатие е оставено да стопанисува и со 30.000 метри отпад од Виница, од Зрновци, од Чешиново и Облешево. Повторно Министерството нема донесено правилник за да можеме ние да и наплаќаме на тие општини. Значи и да сакаме да наплаќаме финансиски, Министерството, законодавачот не е предвидел правилник за депонирањето. Значи, заедно со сите градоначалници, заедно со сите директори, во неколку наврати директно се обративме до бившата министерка Каја Шукова, каде што потраживме, бидејќи град Кочани има сериозен проблем, да не биде кочница во овој проект, да не биде кочница, дека Министерството треба да обезбеди дополнителни финансиски средства кои ќе ги даде дали на општината, дали на комуналното јавно предпријатие на Валот, или дали тоа ќе распише јавна набавка за да може да ја третира општината. Повеќе од јасно е дека ќе помине уште време со префрлање на одговорностите и барањата, а решенија на релација локални комунални предпријатија и ресорно министерство. Граѓаните пак не можат да чекаат додека незадоволството и револтот постојано се зголемуваат. За сега тоа е само на социјалните мрежи и преку медиумите, но не ја исклучуваат можноста да излезат на терен и да го блокираат пристапот до депонијата. В среда, 5 јуни, ќе се спроведе првата превентивна теристичка дезинсекција на подрачјето на општина Зрновци како општа противепидемиска мерка. Прскањето е предвидено да почне во 22 часот навечер, а ќе го изврши стручна екипа на Центарот за јавно здравје од Кочани. Третирањето ќе се изведе со водорастворлив широктен спектарен инсектицид за третирање на комарци одобрен од Бирото за лекови. Од локалната самоуправа на Зрновци ги известуваат пчеларите да превземат соодветни мерки за заштита на пчелните семејства. Во случај на неповолни временски услови, дезинсекцијата ќе се одложи за следниот поволен период. Инаку, предходната среда беше спроведено прво прскање од земја за заштита од комарци во Кочани, при што опфатени беа 300 хектари на локации на подрачјето на градот и во селата Тракање, Мојанци, Горни и Долни Подлог, Градовци, Прибачево и Оризари. Во просториите на библиотеката Искра се реализираше едукативна работилница на тема споделување знаења за играта шах во библиотека. Во библиотеката Искра се реализираше работилницата споделување на знаења за играта шах. Учесници беа учениците од основното училиште Свети Кирил и Методи, а младите шахисти од шаховскиот клуб Кочани им ја објаснија играта шах. Координаторката на програмата Магдалена Кочовска-Салтирова истакна дека идејата на работилницата е да се популаризира шахот кај помалите генерации. Целта е библиотеката да продолжи да представува достоен партнер во поддржување на воспитно-образовниот процес на младите. Во овој случај, следејќи ги целите, реализирајќи ги целите на Агенда 30 од УНЕСКО, каде што се сите фокусираме кон квалитет во образованието, а во овој случај преку програмите на библиотеката, идејата е да
всушност ги поддржиме воспитно-образовните процеси во нашата општина. Ја поддржувам и иницијативата и реализацијата на општина Кочани шахот веќе од следната учебна година да биде дел од образовниот процес како слободен изборен предмет. Оваа програма е продолжување на програмата за афирмација на спортовите. Тоа го правевме со планинарските спортови, еве денеска со шахот. Идејата е да ги афирмираме спортовите, спортските работници и спортистите кои што дали исклучително значајни резултати за нашиот град Кочани и целта е всушност да го валоризираме нивниот труд, кој што не е само во насока за јакнење на спортските сили, вештини кај младите, туку дополнително и многу значајно јакнење и развивање на менталното здравје кај младите, што е висок приоритет за сите нас. Ќе дозволите уште еден момент. Значи, на крајот сме на школската година, почеток на распустот. Библиотека Искра има богата слободна уметничка литература и игровен материјал за најмладите. Ве покануваме, повелете заедно да ја избереме книгата со која што може да го започнете вашиот летен распуст. Работелницата споделување на знаења за играта шах се спроведува за прв пат во библиотеката Искра и оттаму додадоа дека планираат ваквите настани да прераснат во традиција. Во општина Зрновци во тек е турнирот во мал фудбал што се игра во чест и сеќавање на капетан Синиша Стоилов. Во општина Зрновци почна третиот меморијален турнир во мал фудбал капетан Синиша Стоилов, што го организираат локалната самоуправа и локалниот младински совет. Пријавени се вкупно 12 фудбалски екипи, а до среда ќе се играат по 4 надпревари дневно на мултинаменското спортско игралиште Васе Ангелов. Честа да го отвори турнирот годинава и припадна на екипите Синиша Стоилов и Интернационал, при што крајниот резултат беше 3:5. Потоа Фрипек ја совлада екипата Македонски лавови со резултатот 6:2. Во третиот термин силите ги одмерија Голем Ајакс и Вардар, а надпреварот заврши 6:2 за Голем Ајакс. На фудбалските терени во Зрновци играа и Црни Церак и Лас Палмас, а победа од 6:0 славеше екипата Црни Церак. Финалето е закажано за внедела, а за најдобрите екипи обезбедени се награди. Првопласираната ќе добие 20.000 денари, за втората екипа обезбеден износ од 15.000 и третата екипа ќе добие парична награда од 10.000 денари. Целта на турнирот е да се мотивираат младите да учествуваат и вложуваат во спортот и спортските активности, а воедно да го негуваат ликот и делото на херојот Синиша Стоилов. Почитувани, тоа беа настаните што го одбележаа денешниот ден. Ви благодариме што бевте со Канал 8. Довидување.